Община Кочани денеска организираше јавна презентација на македонска компанија која увезува и продава еколошки автобуси на електрична енергија, а што можат да се користат во градскиот или нискиот превоз на патници. При тоа беше организирано и возење за новинарите по улиците во градот со објаснување дека се работи за современ автобус што ги задоволува сите еколошки стандарди за заштита на животната средина. Представниците од компанијата истакнаа дека со набавката на вакво возило за двојно се намалуваат трошоците за енергенс, односно за над 300 км колку што можат да се поминат со едно полнење на батериите на автобусот, ќе се потрошат околу 2000 денари. Од општината рекоа дека целта на презентацијата е да се представат можностите што ги нудат електричните возила. Ние во напорите за зачувување на здрава животна средина и обезбедување на еколошки јавен превоз, имаме можност од прва рака да се убедиме во квалитетите на потенцијалите кои ги располага ова превозно средство и да го презентираме и пред граѓаните и пред операторите кои ги дават услугите во линискиот градски превоз. Секако Општина Кочани во своите буџетски планирани стратегиски понатаму ќе бара можности за обезбедување на средства за да дојдеме во состојба за да можеме да финансираме едно вакво превозно средство кое ќе биде од интерес за сите граѓани. На новинарско прашање колку чини еден еколошки автобус на батерии, представниците на компанијата Увозник рекоа дека во зависност од бројот на патници што можат да се превезат и од другите технички карактеристики на возилото, цената се движи меѓу 100 и 400 илјади евра. Повеќе од јасно е дека локалната самуправа на Кочани во својот буџет нема пари за да купи електричен автобус, како што тоа го направија други општини во државата. Нејасно е кому му беше наменета презентацијата на автобусот и дали секоја компанија што увезува вакви и слични возила ќе има можност општината да ја организира бесплатна медиумска презентација. Во меѓувреме, депонијата кај Бели повторно се разгоре и продолжува сериозно да ја загадува животната средина. Локалната власт и раководствата се на потек.